Пристигна дедо Мраз на детската клиника. Со јаже од покривот на објектот, тој се спушти за топло да ги поздрави најмалите. Повеќе од 100 пакетчиња доделија градоначалникот на Центар Богдановиќ, кој го придружуваше бугарскиот амбасадор Ангел Ангелов. Двајцата рекоа дека овие денови се одлична прилика со мали гестови да им ги разубават празниците на најмалите. Барем малку ги расположиме дечињата кои што престојуваат тука и барем малку да им вратиме насмевка на нивните лица. Мислам дека успеавме во тој дел. Дедо Мраз врши чудеса. И ако може барем едно дете да спаси, тоа ќе биде супер. Благодарност за пакетчињата изрази директорката на клиниката. Истакна дека ваквите новогодишни изненадувања се и повеќе од добре дојдени, особено поради фактот што голем дел од овие дечиња ќе дочекаат новата година на клиниката. Се обидуваме да го покрај оној медицински дел да им го разубавиме престојот на децата на клиниката и се надевам дека во тоа и успеваме. Денеска пакетчиња добија и децата од клиниката за белодробни заболувања во Козле, а нив ги подели градоначалникот на Карапош Стефан Богоев. Инаку пристигнувањето на дедо Мраз беше проследен со мал инцидент. Неговото спуштање за момент го спречи брадата која му се закачи на јажето. Веднаш помогнаа младите од Црвен крст, кои брзо го решија проблемот и беа поздравени со громогласен аплауз.